Семејното насилство е големиот проблем со кој се соочуваат децата во кои тие се потенцијални жртви. Биле незаштитени и изложени на насилство во семејството, велат од првата детска амбасада Меѓаши. Уште еден поголем проблем со кој се соочуваат децата е сиромаштијата, односно со неписменост, злоупотреба на децата, исклученост од образование, со недоволна вклученост на децата во градинките, основните училишта, незавршувањето на средно училиште и така натаму, која за периодот од јануари до декември 2014 година беше лидер меѓу јавувањата на нивниот SOS телефон за деца и млади од страна на луѓето кои побарале помош. Од нашиот SOS телефон најчесто се јавуваат за семено насилство, меѓутоа сиромаштијата, од тие што имам информација, ние за 2014 година, еден од проблемите со кои што се соочувале децата, ако ја гледаме дека сиромаштијата е еден вид на структурно насилство, значи дека тоа е приоритет на кој што треба да се работи со цел да се почитуваат правата на децата. Немањето на екзистенција ги прекршува понатамошните права на децата, како здравствена заштита, право на образование, право на топол дом, здрава храна и така натаму. Зенговска додава дека несуес телефонот за млади и деца најчесто се јавуваат возрастни лица, така што во периодот од јануари до декември 2014 година од 102 јавувачи кои се јавиле во првата детска амбасада Меѓаши, две биле деца, а 100 возрастни лица. Уште еден проблем за кој се жалат граѓаните се бракоразводните постапки, во кои децата се потенцијални жртви на прекршување на нивните права. Деца многу ретко се јавуваат, меѓутоа од тоа што се имаат јавено на ИСС телефонот во детската амбасада Меѓаши е прекршување на правото на децата во текот на бракоразводна постапка, т.е. неостварување на правото на видување нивниот родител со детето. Според Зенговска, на СОС телефонот граѓаните најмногу бараат информација за тоа каде да се обратат за нивните проблеми, што говори дека граѓаните стануваат се посвесни кои се институциите кои што може да го решат нивниот проблем.